Здраво, сликери, и добре дојдовте у ново видео! Ја, глеј, денеска имам две теми за муабет. Првата тема е мене YouTube ме мрази. Не знам зашто, вчерашното видео беше аплоуднато у 12 сат и некаше да се аплоудне, не знам колку време, долго време, до 7:30 мислам дека некаше да се аплоудне, не знам што му беше муабетот. Мене ми го даваше, на вас не ви го даваше, иако го шернав на сите социјални мрежи и видов дека никој не го гледа. И после 7 сат почнав да добивам коментари и така натака. Денеска ќе пробам да го ставам у 7 сат видеово, за да видам дали е до мене или до YouTube. Пошто мислам дека YouTube ме мрази. Има нешто. Другата тема ми е загаденоста у Скопје. Стварно е претерано, мислам дека како што го дишам воздухов, добивам рак на плуќа. Се извинувам до сите што имате рак на плуќа, знам дека е сериозна тема, со помин нека е. Се надевам дека сите што имаат рак на плуќа ќе оздрават. Не ќеам да го сватите ова ко навреда, али сепак морам да ја доловам поентата која сакам да ја постигнам, што е драстично ко рак на плуќа. Намасте. Сакам да направам нешто поточно. Сакам да направам чалендж, кој што ќе го ставите на вашите Инстаграм сториња. Не знам колку ќе успее, Македонија сме, така да да. И ако некој паметен се најде да искоментира: „Уф, слика, ма ја тебе те видов вчера у центар, како пушиш цигара и ти тука збориш за чист воздух.“ Вака, сакам да пробам нешто да направам, да го освестиме малце народов, пошто стварно многу е загадено Скопје во последно време, а искочам, стварно почнувам да кашлам и не е до цигарите. Е, моментално не кашлам и ништо не ми е, а искочам надвор, почнувам страшно многу да кашлам и мислам дека почнува да ми влијае на имунитетот и на моето здравје. И ја не ќам да се разболувам, пошто на некој му се чади надвор. Зборам за фабриките. Сакам да стајте на вашето стори и да ме тагнете мене, Инстаграмот ми е Слики МК. Доколку веќе сте таму и ме тагнувате, ве молам, фоловнете ме. Секој што ќе ме тагне и што ќе стаи хаштаг Скопје дали дишиш. Значи, Скопје дали дишиш, ќе биде стаен на моето стори, но ве молам, тагнете ме. Инстаграмот, да повторам, ми е Слики МК и додека веќе мене ме фоловнувате, фоловнете го Боби Битбокс на неговиот Инстаграм, што е Боби Битбокс. Ви благодарам однапред. Ја, тоа е за денешното видео. Фала ви многу што го гледавте видео. Ако ви се допадна видео, субскрајбнете на мојот канал Боби Битбокс. Доколку сакате да го шернете видеото, одете фоловнете ме на мојот Инстаграм акаунт Боби Битбокс. И ние ќе се видиме у следно видео. Иначе имате линк од био од мојот Инстаграм Боби Битбокс. Фала многу и се гледаме у следно видео.